Îndreptată este fundamentul a cafe unui stat. Îndreptată câteva ore doarme, ma putenul moare. Ma ți este diplomatie. Diplomatie este posibilitatea de zburare. Când noare ți se zburăți, se zburăți fără de năseare. Ma când doare ți se spuneți, atunci stățeți. Naima bun guvernul este acel care le înveață bănătorii singur să conducă statul, stat tu care stinisescu regulele, numurile, legislativa, zăți oaspili a emisiei Petferida, că născutlu și tinisit regisor, un chiro ambasador, to este momentul protlu om a Parlamentului Macedonescu, domnul Ljubiša Gheorghevski. Doamne Gheorghevski, mini zășcă că voi hiți că născut și tinisit regisor, regisor cu renome, un chiro diplomat, ambasador tu Republica Bulgaria, a to este momentul hiți protlu om a Parlamentului Macedonescu, instituții tu care se duc numurile, instituții care este responsabilă de ața cum vă funcționează statul. Malărgă publică știe că voi hiți cu origina armanească, să hurșim cu oradă, spuneți ni prota de iu este origina a familiei voastră. И бабака, мајка ми од Крушево, и то од онај дел на Крушево кој спаѓа на повеќе, кој е повеќе населен со власи, зашто вие знаете, Крушево има разни варианти како е населен. Мајка ми самата има потекло, по татко е Влајнка, по мајка е Македонка. Декари фамилии? А од Мате Бошко. Тоа вие не можете да ја памтите таа фамилија. Затоа што дедо ми почина негде 61-2 година и од тогаш нема тоа, но така да е она е практички половина Влајнка. Но јас и под страната на татко ми, па имам овој, мајка му на татко ми пак е од Псодери, од Левинско, од едно влашко село. Така што имам една таква вкрстена линија, а па татко му на татко ми е македонец. И по него аз се презивам Георгиевски. Де си потесна да спонете, ци лукра, а вошца пъпънь, а вошца пара пъпънь? И како да ви кажам, дедо ми по татко беше крчмар, практично. Продаваше вино, ракија и такви нешта. Дедо ми по мајка исто. Се занимава со трговија со алкохол. Кад вој хит едукат ту спиритло а традиција арманеаск? Тоа е многу интересно. Јас како дете многу често одев Крушево, секој лето одев на Крушево по 2 месеци. Дедо ми знаеше, значи тој веќе беше преселен во Прилеп, и дедо ми знаеше кој ќе одиме за Крушево, сите внуци да не собере, и на една голема вага, во магазинот негов, огромен магазин имаше за вино, и на една огромна вага да не мери сите. И кој се вратевме, со мајките, кои беа негови керки практично, кој се вратевме, пак не мереше на вагата и ќе кажеше, ти 2 кило си попред, ти кило и пол, ти 3 кило, не бе, како сме јаделе и како авата било. То беше традицијата една. Втората традиција, знам дека мајка ми, од која се омажи во Битола, многу редко говореше влашки. Но баба ми, која од Велмевци, од Кичевско, која беше чиста македонка, таја научи толку добро влашки, од која се омажи, а се омажи, која се омажи, го помина трапот од ова црква, што е со школата во Крушево, ќе се помини трапот и веќе почнува малот. Она помина еден трап и за 3 или 5 години така научи влашки, че кога не караше, знаеше да фрли по маша, со маша по нас, не караше на влашки. Така што најмногу често на влашки комуницирав со онај мој предок кој беше македонец заправо. Јазиците тогаш немаја значење на фетиш. Во Македонија, во старата Македонија, некогаш владееше една чудесна толеранција. И не, јазикот не беше фетиш некој. Например, во Битоа, во Широксок, уште јас што го помнам времето, а да не зборувам за татко ми, што сум слушал од татко ми, не можеше човек да биде дуќанџија на Широксок, ако не знае најмалку 3 јазици. А обично знае по 5. Значи, знае турски, знае еврејски,
знае влашки, знае грчки, знае македонски, най-нормално. И то беше, не можеше човек да търгува, не можеше да се знае. Битола беше мултилингвален град. И цела Македония беше мултилингвална. После влезе тоа ѓаволот и почна нетърпеливост и ние сме вакви, вие такви. И мислам дека што порано се вратиме на старата Македонија, на старата толеранција, на старите обичаи, кога луѓето си оделе од гости на гости, кога ние сме давали црвени јајца за Великден на турци, а турци ни носеле баклави за време на Бајрам, Рамазан. Довека не се вратиме на тие времења во кои луѓето биле убави или грди, во кои биле чесни или нечесни, а некои биле власи, турци, албанци, македонци. То ништо не значи. Значи, треба да се вратиме на тие времења и јас срдечно советувам на сите да сме полежерни во тоа, во тој однос. Се разбира, тоа не значи дека секој етницитет треба да се заборави во мајчин јазик, народна поезија, обичаи и така натака. Но тие треба нешто да се негуваат само затоа за да се подсекаме на нашите корени. А не да ги бесиме на гранките. Корен е нешто скриено. Корен е нешто врз кое што ние почиваме, исто како и дрвата. Без корен не може. Како човек не може да биде без дрво без корен. Меѓутоа, дрвата ги кријат своите корења. Не оти се срамат. Коренот треба да е во земјата, да се напие вода. Не може да суво. А има кај нас многу луѓе што мафтаат со своите коренја. И се големи власи, големи македонци, големи бугари, големи грци, нема големи. Има човек станува голем по други основи. Не станува по голем по тоа што е професионален, например, албанец. Или професионален грк. Тоа е смешна работа. Но за жал, се уште има такви. И ќе мора многу да објаснуваме во оваа насока. А васта библиотека јасти ку авута литература. Кът двој хитска на скут ку историја ши култура арманијаска? Па, можам да ви кажам дека доста знам, затоа што каде што сум одел, сум воспоставувал со задоволство контакти со влашки и редакцији на вестници. Например, имаше една кобе во Нјујорк, се викаше влашки лист. Ако Фрънза, значи се уште лист. Издаваа вестник еднаш месечно во Нјујорк, на влашки. И тие беа интересни. Ко бев амбасадор во Бугарија, за се запознав со раководствата на три влашки сдруженија, кои нота бене, едни со други не се трпе. Што ме разочара многу. Во Грција исто имам запознато многу власи, и то на високи положеи во Грција. Исто така во Србија, има една книга која би ја препоручил на сите власи да ја читаат од некој Попович, не знам. Да, таа книга одеја многу научив за власите во Москополе. Секако, ко бе во Тирана, говорев со нив за Москополе, се видов со Јанулатос Анастасиос, грчкиот архиепископ тамо. И со него расправавме за тоа колку има власи, а колку прави грци. И тој ми каже дека тие православните во Албанија се во главном власи. Исто така запознав во самиот врв на Албанија како држава, например, тамо е заменик председател на парламентот од влашко потекло Џиро Кастро. Запознав еден екс-министер на полиција на внатрешни работи, кој вака ми вика, јас сум чист влав. Ели? И така, на Балканот има многу секаде по нешто разбиени. И човек учи, во Романија многу се разбира, научив. Работејки тамо го научив и јазикот. За жал, научувајки романски, заборави влашки. Затоа што романскиот јазик е на извесен начин субституција за влашкиот, многу е сличен. И сите зборови што се политички, философски и така натака, морате од тамо да ги земите и после се не може. Иначе многу. Во Битола исто запознав еден сет, многу интересен, на власи за време на изборната кампања. Еден сет на луѓе што не ги знам, затоа што се многу млади, не сум ги знаел.
поетност и така. Но власите, за да кажеме нешто јубав за нив, се, ми се чини секаде на Балкан, ама во сите земји балкански, а тука во главном се 90% населени, иако ги има и во Беч нешто и така, се најверојатно, најинтегрирани, најинтегрирано население во обштеството во кој живеат. Без оглед дали во се во Бугарија, во Романија, во Угарија, во Хрватска. Тие се интегрирани совршено. До мимикрија не можете да ги препознаете ако не ви кажат. Интегрирани се фантастично и тоа е, мислам дека, најубавото што може да се каже за нив. Значи, тие имаат некакво чувство за своја заедница, меѓутоа сето тоа по дома, што ми излезат во обштествени околности, тие се неверојатно добро интегрирани. И би препорачал на сите заедници етнички секаде, што повеќе да се интегрираат, затоа што што повеќе некогу познавате, то помалку го мразите. Дамне Георгиевски, за Симка, вој хитстора, тоа есто моменту, пие аналта функција протлом, а институција легислатива. По Конституција, али Република Македонија, дилаанлу унење и наосути на одзаца ун, а армени сунту прика на скутска попул ахорја. А Република Македонија јасти униклу стат, ту луме тута, кари прика на ску арменјека попул ахорја. Каци јасти статус, слуши позиција арменлор, тоа есто моменту, ту Република Македонија? Па, влашкиот етницитет во Република Македонија, тука тоа треба да се цитира, најнапред последната верзија на Уставот, тоа е една равноправна, една од равноправните заедници, на национални заедници во Република Македонија, која ги ужива сите права. И сега се надеваме дека ќе си добие и своја квота, токму сега мнозинството парламентарно предлага. Јас мислам дека сега за некоја минута ќе започне таа седница. Со таа точка на дневен ред предлага определена стабилна квота за секоја национална заедница. Од прилика до таа стабилна квота се доаѓа според пропорцијата на жителите кои се изјаснуваат како такви. Нели, мислам дека влашката заедница ќе добие едно или две пратенички места, кои што се сигурни. Аллигатура ку квотелици ли адусик аминти. Тути ролу дитсонист мута Мари Пулбери, аллигатура ку пропунера гувернулу ти алаксиариш и комплетари аномлу ти алидзер, ку кари јасти привидзута ши Армени сајба ун репрезентанто ту парламенту македонеску. Ци ми индуизи, ти кари испети? Ба, видите, секогаш кога се некој новум се инаугурира во државата, во државната структура, секоја се дига голема прашина. Една од најтешките задачи е да промените навик, стил, штампа на луѓе во политиката. Оваа влада сака, навистина честно сака, да направи големи промени. Сака да транзитира Македонија во еден нов квалитет. И таа самата се транзитира и спремна е да признава грешки, но како што гледате, се појавуваат често пати големи запреки. Например, сега за овој закон, кој многу чисто предлага секоја национална заедница од така наречените помали национални заедници да има стабилна, сигурна квота, да не мора да коалицира со некоја друга, а да се додворува за да дојди до пратеничко место, а ми да си има своји пратеници. Оден не се јавија, например, еве, сега имаме ние, Дуји сега поднесе 4200 амандмани. Знаете што е 4200 амандмани? Какви роли се ашти с дискутијата? Тоа се страшно, тоа е да влезете во Собраницката сала, тоа треба да еден магазин не ги избира. Во оваа соба не ги избира. Па технолошко време да се посвети по 10 минути на секој амандман, што е многу брзо, треба повеќе од 6 месеци. Значи, треба 6 месеци државата да застане да работи. Се да се парализира за да се прегледат тие амандмани. Очигледно дека се тие амандмани поднесени со намера. И таа намера да се дигне рампа пред правата на другите национални заедници. Не можете вие да пледирате право за своја национална заедница ако не давате на другите. Тоа е нонсенс. Тоа не може да обстане политички.
и за вашата публика, за нашата публика да знае. Ако вие предложите, все едно е дали ќе предложите 4200 амандмани или 14 милиони и 800 000, то исто. И едното и другото е невозможно да се процесуира и то е како да испречите 10 тона камења на шини и возот не може да помине. Значи, то е проста работа. Меѓутоа, то се предрасудите, то се борбите за власт, то е начинот на кој се водат борбите за власт. Така што ќе видиме како ќе биде, како тоа од тој тесен ќе се излези, но кога генерално во една држава има демократија, тоа оди тешко, ама сепак се на некој начин ќе се најде тоа решение. Тоа е решение од утре. Нека му се мислат оние што имаат решенија во главата од вчера. Ти времето назад не оди. Ние не се мислиме многу. Ако не дојде утре, ќе дојде задутре. Ако не дојде сега, по две години ќе дојде. Но сигурен сум дека на следните избори ќе се обезбеди таква квота. Дикандо пипоте си вини ВМРО ДПМН еде дункуаланти партијито коалиција, намеса дикари јасиши партија Армен Урдит Македони, мулти ди лукрлите Армани се лаксира. А шицика е екземпло било спонем номлоти Србатор, кукари јасти привезута шит зуа национала Армен Лор, треј спрингиз ди мај Србатор и сјадзака зуа официјала. Пенингаца ту лог ди едукација факултатива пи Лимбарманјаска, тора Лимбарманјаска вас сам вјадзака екзамен опционал. Тути роло дицони, Мари Пулбрис, мута анлигатура ку пропонерати адуцијари аномнути алидзер, а пенинга ца здаши финансијати публикари афемерида е Феникс. Кари јасте аланта жгљата ци ариту план со адара АЕСТу губерну? Ци под саштеапте Армањиту јениторлу? Па сите овие шо ги набројувте новуми, кои што се добри за Влашката национална заедница, се донесени не како некој фаворитизам, не во смисла да Влашката национална заедница е фаворит на некој што е на власт. Донесени се во рамките на општото подобрување, на општото подигање на демократските и етничките стандарди во земјата. Колку тие се подигаат, толку овие сите благодати ќе си дојдат на своје место, мислам. Во крајот, на крај на краиштата, ако можел 905 година Султан Хамид чинам да издаде ираде со кој Влашкиот милет го признава како одделен милет. Нели тоа да во некој мај е, подсетете ме, кој мај беше, е така. Значи ако можел еден што се вика и новерец и еден самодржец феудалистички, еден тиранин, на една империја, тоа да го призна, би било смешно, навистина смешно, да не го признаваат македонците. Но од друга страна, па то смешно постои. Постои во Грција, например. Во Грција исто како што не се признаваат македонците. Не се признаваат и власите. А можат да бидат председатели на парламенти, можат да бидат премиери на влади, то можат. И тоа е исто феномен многу стар на Балканот, а тоа е синдром на самоништување. Од кого страдаме ние македонците и страдаме ние власите. Страшно многу. А јас исто така во Македонија не можам да разберам, например, да дел од значајната елита економска на Македонија се власи, а гледаме школи кои немаат прозори, гледаме промаи, гледаме дека црквата нема три влашки свештеника. А то се барањата на власите од Битола. Вели, дајте да заградиме нешто на децата им студи. Дајте поп. Вели, да пратиме некој дете да студира во Букурешт. Не. Значи, тоа е страшна работа. Тие работи една економска политичка елита може да ги реши за 5 минути. И јас себе ја користам ова емисија. Да апелирам, како што, например, македонската економска елита од власт е составена, финансираше, кувата е финансира многу добро за превод на Библијата, за превод на Одисеј, за превод на тие клучни книги. Јас за жал велам, дојдов од Бугарија, тамо бев амбасадор, на повик да ја промовирам Библијата, првиот превод на Влашката Библија. Освен своји неколку роднини, јас не сретнав познат човек влав таму. Сакам да кажам дека една од најрелигиозните
национални заедници на Балканот и Влашката. Ако вие одите во Јужна Албанија, ќе видите дека тоа ветена земја за цркви, каква Македонија. Во Јужна Албанија има повеќе цркви, поубави од нашите. Секаде има цркви кои ги граделе тие луѓе. Знаете што? Јас ја зедов книгата и станав. Пред да станам, реков, сега прв пат во историјата. Имам голема чест да го прочитам Оче наш на Влашки. Дамне Ѓорѓиевски, адусите минти вради проблеми или фундаментали кукари со Стравасевско армањето да. Македонија. Кај двојка президентоа парламентулуј, деа васта позиција, путес сачутац вради цали проблеми с настряка да испетика мулте ди кафтарле армањлор, сунту гарантати ку документи ши ку номор, мато пракса зори с реализација. Ние се бориме како парламент, сите партии, сите етницитети што се во парламент, се бориме да се почитува законот. Оти законот е на некој начин наше дело. Го чувствуваме врз себе се, ако некој не го почита законот кој ние сме го донеле. То не е така да речам правило, така да тука нема, не чувствувам дека постапувам во својство на една или друга нација. Постапувам во, кога постапувам, совеста моја ми е, ме води. Но, еве вака можам да помогнам. Например, можам да помогнам со релевантна пофалба на оние што дале пари за такви клучни книги. Тие пари се од джеб даде. И браво за нив, но не за оние што не дошли. Тие треба да за... На тој начин може човек на ова ваква позиција евентуално да делува. Друг начин нема. Ние сме сите еднакви пред уставот и фала Богу што е така. Десипнатора авиац андамаси официјали ко вради репрезентанција армајлор шитици е разбор лацали андамаси. Да, како не. За, секогаш кога можам, кога ќе се најават, примам делегации од разни сдруженија, фолклорни, културни и политички и така натак, за разни некои нешта. Сите заедници етнички во Македонија бараат по нешто и тоа е сосем легитимно право, а ние успеваме евентуално и по нешто да сработиме во таа насока и по нешто да оставиме на важно место да чека, но ништо не забораваме. Дамне Ѓорѓиевски, тоа хурхита ми неа душа минтика, а васта професија јас ти режисер. Па на тоа, а веќе сам драпта мулти пиеси, во хитска режисер, да. На мулти пиеси. Спонеци ни, деси потес ба доцеца минти, кари ра васта прота пиеса, ши пикари хит најма за цем перифан, пикари пиеса хит најма перифан. А то не знам. Знаете како, јас имам 164 представи направено. И сите ми се како деца. Имам представи за кои знам дека се лоши. Не е причина да ги сакам помалку. Понекога е сакате едно дете кое е лошо, кој прави проблеми, баш затоа што прави проблеми. Така што тука не можам да ексабрупто да ви дадам одговор никак. Никогаш не сум можел. Деси му надзува потем со штипта му на пиеса ши перманешти? Не, добро би било да можам да пишувам како што на времето во Гопеш се преводел Молиер на пример и се играл. Добро би било, но не можам да пишувам навистина. На романски знам да пишувам. На влашки знам да читам, ама не знам да пишувам. Пенинга Цаци Лукратска режисер, ун киро ја радши у мандатка, амбасадор, али Република Македонија ту Република Бугарија. Да. Кари ја ра, каци ја ра, а власта експериенца ка амбасадор? А, тоа е многу занимлива професија. Тоа е најблагословена професија. Тој човек, ако има богата тетка или стрико премиер на влада, треба да си побара да биде амбасадор. Мнози да шо биле амбасадори се жалат. Тоа е чисто лицемерие, тоа е фантастична професија. Имате време за се, имате одлична плата, само треба да говорите 5-6 јазици, да знаете да се однесувате, да имате природна отменост, да имате чувство за тоа кога е доста, кога не е доста и многу други чувства. Меѓутоа, тоа е една од најпријатните професии, затоа што и кога лажите, лажите за сметка на својата собствена земја. Тоа е една од најпатриотските професии. Постојано сте горд што работите за интересот на својата земја. И тука нема двојба никаква. Деци, потесни на спонеца, доповаста Мендојари, уна дефиниција ти, јас ти дипломатија? А, има разни и смешни дефиниции. Но мене ми се свиѓа оваа дефиниција во која се вели дека дипломатот
и кога лаже е искрен, затоа што лаже за сметка на својот народ и за својата земја. Зосимка Лукратска, режисер, јарац амбасадор, торах испрот лома парламенту на Македонеску. Дупо вас там индуари кар, јас теја восто најма мари сукцес. И то не би можел да ви кажам. И то не би можел да ви кажам, затоа што човекот према своите порази и према своите успеси се однесува крајно субјективно. Така што не би можел да кажам. Тоа се остава на другите. Знам сигурно дека сум бил многу горе и многу долу. Знам во животот дека сум правил фантастични нешта и срамотно лоши нешта, но не знам кое е добро, кое е. До таа, тоа треба другите да кажат. Тоа после ќе кажат луѓето. Здоцика најма бун гуверно јастија цел Карелијан Вјац, Бенаторни, Сингур, Слукон, Дука, Статло. А есто гуверно ни си пари јасти пјаца Кали, цим индуицка ци јасти сукцес Лупанатора Шици, подсаштепта Бенаторијето и Ролоцијни. Па пред се мислам оваа генерација мојата најголемиот успех што треба да се припише е што создадовме наша македонска држава. Многу наши предходни генерации се бореа и гинеа за тој идеал. То се создаваше, таа држава се разбира постепено, но се создаде и таа држава сега има, некој велат има 60-70 години, некој велат има 17 или 18, но во секој случај таа држава е иреверзибилна, тоа е еден неизбешлив факт. Овој народ, односно овие народи што живеа под ова поднебле на Македонија, ќе имаат за секој своја држава. Каде јасти Зори и Калишор сид протлуом, а институција и легислатива, туќи ролокан да ту статлу садара мр реформи? Лесно никогаш не е. Тешко е, но ко сме се фатиле на оро. А во сто лукру јасти публик. Мултиор потес са вдзат ши и критиките, а во сто лукру кумля прутјац критики ли? Секоја цета моја среќа, што цел живот сум бил пред публика. И цета моја среќа, што сум навикнат. Јас сум навикнат на критики, а понекојаш велам во поинтимна атмосфера, јас сум тепан пес. Според тоа, тепаниот пес може да е пак тепан. Тоа е тоа, ама навикнат сум на критики, зашто сите професии со кои сум се занимавал до сега биле навистина на очиглед на публиката. А кари јас теја восто најма мари критичар? Па не знам, јас се трудам самиот да си бидам најголем критичар, ама лесно е човек сам на себе си да си биде критичар, зашто не ги објавува критиките. Си ги кажува само на себе си, тајно. И тоа е по-лесно. Тоа боли, ама лесно е. Дикан до хиц прот ом парламенту и Македонеску, хиц дали ја мулто ангажат. Де си ја вецки ролибер? Не. Со слободно време сум скарал. Не би знаел, одвикнат сум, цел живот сум бил многу зафатен. И не би знаел што да правам ако имам слободно време. Тоа е страшно. Не дай Боже, ми иде време за пензија, не знам че ќе правам. Кари јас теја восту мото Дибана? А да, вистина. Вистината. Човек мора да се држи. Ако човек сака да помине со најмалку ранен и животот, мора да се држи до истината. Дамна Георгиевски, ние ратеници, раца васпиту емисија Пит Ферида и описи псеску муторија ноште потура сам вјаца мултинали лукри, баор мулту сукцесто лукрло ши Христоти Мобед. И мене ми беше чест. Ви благодарам. Христоти.